Я съм прасето Пипа. Ова е моето братче Джордж. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасинцето Пипа. Новата куча. Тато прасе работи напорно в своята работна соба. Тато, що правиш? Градам нова куча. Та е толкова мала. Дали е тоя куча са джуджиня и са мовили? Не. Ова е модел. Вистинската куча ќе биде многу голема. А ова е цартеж, на што ќе биде потребно да се изгради. Јас мислам дека нешто недостасува, тато. Ете! Пепа нацрта лулашка поставена во близина на куќата. Одлично! Дали сакате да ја посетиме новата куќа? Да, те молам! Тато прасе ги носи Пепа и Джордж да ја видат куќата која тој ја гради. Стигнавме! Но тато, овде нема ништо! Тоа е така, бидејќи градењето на куќата се уште не е започнато. Копам, копам! Доаѓаат господин Бик и неговите пријатели. Господин Бик дојде да ја гради новата куќа. А зарем ти не ја градиш, тато? Јас го направив тешкиот дел. Господин Бик треба само да ги следи моите инструкции. Здраво, господине прасе! Што ќе се гради? Паркиралиште? Базен за пливање? Ракетна станица? А куќа? Можеш ли да изградиш токму ваква? Ама, поголема. Господин прасе, ќе гради куќа! Дали ќе биде изградена од сламки? Или од прачки? Или од цигли, господине прасе? Од цигли, ве молам. Одличен избор! Не заборавајте лулашката! Не грижи се, Пепа! Нема да заборавим! Може ли јас да помогнам? И Джордж сака да помогне. Оре, Джордж! Можеш ли тука да ставиш малтер? Изгледа како леплива кал. Малтерот е многу специфичен вид на кал, кој цврсто ги залепува циглите. Пепа, дали сакаш да ја поставиш првата цигла? Да, ве молам. Одлично! Јас ќе го направам останатото. Циглите мора да се наредат право и на исто ниво, гледаш? Ред по ред. Но тоа ќе трае многу долго. Да! А дали ќе ја завршите денеска? О, не! Не може да се изгради куќа за еден ден. Ќе биде утре. Добро. Се гледаме утре, господине Бик. Чао, чао! Чао! Джордж стави долу леплива кал, а јас ставив цигла врз неа. А сето тоа е многу возбудливо. Сега затворете ги очите и спите. Веќе е утро. Пепа и Джордж едва и чекаат да ја видат новата куќа. Та е готова! Речи си готова. Треба да се направи проверка. Господин Зајко е градежен инспектор. Много добро. Но почекайте, та не е завршена. Што? Вие заборавивте лулашката. Му! Не, заборавивме. Ви благодарам, господине Бик. Сега е подготвена за нашите соседи да се вселат. Соседи? Да, Пепа, имаме нови соседи. Господин Волчко и неговото семејство се вселуваат во нивниот нов дом. О, погледнете. Мали прасиња. Здраво, јас сум волчето Венди. А јас сум прасето Пепа. Ви благодарам што не изградивте куќата, господине прасе, од што е направена? Од слама, прачки? Направена од цигли. Да видиме колку е цврста. Јас ќе дувам, и ќе дувам, и ќе... Уф! Та е цврста. Од што е направена вашата куќа, господине прасе? Од цигли, затоа и да не сте помислиле... Има лулашка! Тоа беше моја идеја. Та е многу добра. Ти можеш да се лулаш. Можеш ли да ме турнеш? Не. Но наместо тоа можам да дувам во тебе. Фу!